24 декември во 20 часот во галеријата Венеција во Виница ќе биде отворена годишната изложба на Сдруженијето на уметници УМ. Преку секоја нова изложба, секој поеден член на Сдруженијето има можност да ја покаже уметноста и светот онака како што тој го доживува. Преку Сдруженијето се засилија контактите, информираноста и интересот за она што секој од нас го создава. На завршната изложба за 2016 година учество зеде еден дел од членството и тоа Гордана Вренцовска, Дејан Спасов, Катица Алексова и Иво Пецов, како и гостите Гоце Стојковски и Маријана Иванова. Делата на авторите се специфични за секој поодолно област, насока и стил.